До владата на Република Македонија и до собранието. Во најкраток можен рок, до 29 септември, да извршат измени на изборниот законик со кој што ќе, значи, воведат тоа што е планирано. Прво, отповикување на човек што е градоначалник со одреден цензус, значи не може да владее и да биде бог на таа функција. И второ, што е многу битно, е комунална полиција. Таа е многу потребна, тие две работи парламентот на Македонија мора да ги заврши. Тоа е многу важно за сите градоначалници во Македонија, за идниот период. Сега за дел од проектите. Може да ги градираме по приоритети, според мене, кои се најважни. Како што спомнав, најголем проект, најголем проблем во Струга е загадениот воздух. Тоа е ужас. Значи, вие во Скопје исто го имате сега проблемот со Вардариште, со Трубарево, гледам се палат на секаде, па Дрисла, Скопје, па Струга, Тетово. Ева, видете сега, јас сум човек што сум живеел во Европа толку време и мене не ми е јасно како можат европјаните од ѓубрето да произведуваат енергија и да прават пари, а ние сме неспособни да го селектираме отпадот. Тоа е неможно. Зошто? Па не сме ние глупави луѓе. Ако не друго, може да ископираме од некои што се попаметни од нас. Е, сега видете, јас имам дивата депонија во Струга, таа е огромен проблем, се наоѓа на 500 метри од првите куќи во Струга и тие луѓе таму патат секој ден. Ако дувне север, тогаш цел град мириса.